Поради појавата на суша во Кочанскиот регион подолг период се јавија одредени проблеми кај житните култури, посебно кај пченицата, затоа што таа бара поголема влага од јачменот. Забележана е појава на штетниците житна пијавица и црн житарец кај пченицата. Затоа од Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделството од Кочани со апел до земјоделците дека треба да вршат редовни контроли на своите посеви и да ги заштитат со инсектициди. Житната пијавица, лемата, исто така и црниот житарец, забрусот, кој што редовно секоја година знаат да направат проблеми, така што земјоделците треба да бидат подготвени на време за да пристапат кон заштита со одредени видови на инсектициди, за да си ги заштитат своите посеви. Во делот на градинарските култури забележана е појава на компировата златица, која што ги напаѓа посевите со компир и предизвикува големи штети, така што земјоделците треба да ги заштитат своите посеви со употребата на инсектициди. Инаку во полн ек е седбата на оризот и пченката, а препораката до оризопроизводителите е да се користат хибриди со пократка вегетација.